1% од населението во Македонија е заразено со осмиот светски убиец, како што статистички е рангиран хепатитисот. Ова го покажуваат податоците на здравствените власти. Стручните лица велат дека бројката е голема за земја како што е Македонија. За мала земја како Република Македонија тоа е огромен број, бидејќи знаеме дека трансмисијата знае некогаш да биде многу лесна. Така да мора да се бориме во однос на овие заболувања во делот на превентивата, а на останатите луѓе кои веќе се дијагностицирани, што е можно побрзо да добијат терапија, со тоа што да може да ги излекуваме нив и за да не дојде до понатамошна трансмисија на овие заболувања. Со цел подигање на свеста кај луѓето за хепатитисот, по повод 28 јули, Светскиот ден за борба против хепатитис, Хепар центарот од Битола денеска спроведе бесплатно анонимно тестирање за хепатит. Во активностите за прослава на овој ден е и крводарителска акција, како и музички хепенинг кој ќе се одржи вечерва со почеток во 21 часот и 30 минути на Широк сокак. Поддршка на настанот во Битола дадоа и Биба Додева, претседател на Борка и Алијансата на пациентски организации, како и Виолета Томовска, претседател на Здружението Животна искра. Сите вакви кампањи знаеме дека се од големо значење, затоа што превенцијата е една од основните, нели, услови за да може секоја болест успешно да се детектира, и ова што го прават со бесплатните прегледи е навистина добро, значи позитивно за граѓаните да имаат можност токму, нели, да успеат и бесплатно да се тестираат од хепатитот. Среќна сум што сум денес во мојот роден град Битола. Уште сум посреќна што се случува овој настан на Хепар, мислам, Центарот за хепатитис во Битола. И се разбира, нашата соработка, верувам, во иднина ќе биде доста голема на полето на малигните заболувања. Последните податоци на Светската здравствена организација говорат дека 40 милиони жители на земината топка имаат вирус хепатит Б или Ц, што значи дека трансмисијата е огромна. Се предвидува дека до 2030 година ќе се елиминира хепатитот на глобално ниво.